Дваесетина студенти од Машинскиот и од Факултетот за електротехника и информациски технологии го направија првиот македонски болид. Од дизајн до производство во рамките на инженерскиот натпревар Формула Студент. Со помош на спонзорите, тие направија делови и дојдоа до крајната фаза. Во август ќе земат учество на натпревар во Хрватска. Имавме повеќе тимови од кои беа електроника, шасија, погон, аеродинамика. Сите заедно соработувавме едни меѓу други, бидејќи требаше да ги задоволиме регулациите кои ни се дадени од натпреварот. И како што гледате, стигнавме сега моментално до тука, до завршен производ. Го вклопивме во едно, го интегриравме и сме прилично задоволни со тоа што за прв пат во Македонија вакво нешто се случува. Ова е големо достигнување и следна цел е да тестираме и да одиме на натпреварување во Хрватска. Што е најтешко за вас лично во целиот процес на изработка? Уф, тешко е да се каже, бидејќи секој тим имаше, да кажеме, некои проблематики кои не можевме така лесно да ги решиме, па се советувавме со експерти од областа, со други членови од различни тимови да ни кажат совети, може некој ќе има идеја како да се реши тој проблем. Тешко е да се каже тоа. Најтешка фаза ни беше собирањето на финансии, но сакам да се заблагодарам на сите. Година и половина траел целиот процес, од идеја до реализација, од дизајн до возење. Студентите ги направија сите нешта што вообичаено се прават при производство на еден автомобил. Во наредните денови следува возбудлив тест период на болидот за да се пронајдат грешките доколку ги има и секако да се поправат. Од утре задутре ни почнуваат тестирањата на возилото, ете го, шоферот ни е седнат внатре во возилото, така што ова е баш финалната верзија, ова ќе биде оценувано во Хрватска. Очекуваме добри совети од судиите, очекуваме запознавање со многу инженери добри, да си најдеме нови спонзорства, нови школи, да речеме, и да собереме што е можно повеќе идеи и искуство од другите колеги. Колку сте задоволни од поддршката која што ви се дава во Македонија и од универзитетот? Па, за она што го направивме до сега, мислам дека треба да сме задоволни, затоа што на крајот денот без нив не може да се стигне до она што сме денеска. Најтешко во целиот процес велат дека било да се убедат луѓето дека е возможно да се направи ова и да издржат сите заедно како тим и да поминат низ сите предизвици. Труд, посветеност и колегијалност е формулата за успешност и истрајност на студентите кои ја исполнија својата цел, која некогаш била само идеја. Многу беше возбудлив процесот на правење на самата формула. Огромна благодарност до инженерите од Машинскиот факултет и до факултетот од Електро, кои успеа да ја склопат формулата и имам прилика да возам првата формула во Македонија направена од студенти. Голема чест и задоволство ми е што има доверба во мене, што го проценија мојот талент, долгогодишен картинг возач со повеќе шампионски титули позади мене во Македонија, Грција, во Србија, исто така големи настапи во Бугарија со долги 24 часовни трки ендуранс, 12 часовни трки ендуранс со многу победи зад мене и што ми веруваат да го управувам ова возило и да го дадеме најдоброто од себе за да освоиме и некој подиум во Хрватска. Студентите, водени од заедничка страст за автомобилизмот и возбудливиот свет на инженерство, стигнаа до целта, го изградија првиот македонски болид, покажувајќи ја инженерската моќ на земјата на глобално ниво.